Добар ден, вие ги гледате вестите во 18, ова се дело од содржините во нив. Заврши јавната седница за случајот Тенк, се чека одлуката на апелација. Дали ќе се остварат прогнозите на Груевски? И по конјот и по Самара. Столтенберг ја почнува во дневната официјална посета. Има ли НАТО скриен адут пред референдумот? В сабота на платото пред владата прослава на денот на независноста. Ке биде ли Меркел специален гостин? Самото совпадење со денот на независноста на посетата на канцеларката Меркел укажува на доволна символика на важноста на незината посета. Ако пропадне договорот, ќе останете сами. Ново решение не е можно за брзо време. Први пораки на Нимиц по подписот во Преспа. За кампања се подготвува и Јанко Бачев. Кон повикот за бојкот се приклучија повеќе здруженија на иселеници. Скопска апелација и без Груевски неговите адвокати ја одржа јавната седница по жалбите за случајот Тенк. Одбраната на поранешниот премиер поднела 5 жалби, а одбраната на Ѓоко Поповски од МВР поднела 1. Одлуката се очекува за неколку дена. Без присуство на поранешниот премиер Никола Груевски и на неговите адвокати во апелациониот суд на јавна седница беа изложени жалбите за пресудата во случајот Тенк. Во 5 писмени жалби на Груевски и на неговата одбрана се бара укинување на пресудата и враќање на предметот на повторно одлучување. Во жалбите на Груевски и на поранешниот помошник министер Ѓоко Поповски е наведено дека пресудата била донесена врз основа на незаконски прибавени докази, дека вештачењето било направено од нелиценциран вештак за кој треба да се платат 2.500 евра, но и тоа дека делото е веќе застарено. Адвокатот на Поповски Стерио Зиков во изјава за медиумите рече дека во постапката биле направени бројни повреди врз правата на одбраната. Пред се нагласка дадов на неправилното изведување на материјалните докази, кои што судијата дозволи само да се читаат како наслови во листата на докази, а не и содржински, што е целосно спротивно на закона за кривишна постапка и на тој начин и нормално во ситуација кога тие докази не се правилно изведени, таа и за некои работи донесе сосема спротивни заклучоци од тоа што реално е. Обвинителот Гаврил Бубевски рече дека жалбите на одбраната се неосновани и дека делото на Груевски не застарува, бидејќи за него се водат 4 активни судски постапки. Бубевски го искоментира и завршниот збор на Поповски, кој на крајот на седницата рече дека не е криминалец и дека неговиот случај е како народната поговорка, ако не можеш по конјот, удри по самарот. Во овој случај и по конјот и по самарот е ударено, така да не, мислам дека не држи во овој случај ова што го спомна, затоа што се офатени сите кои што се дел од целокупниот процес на набавката на возилото. Одлуката на апелација ќе биде донесена во текот на наредните денови. Очекувањата на Бубевски се дека таа ќе биде донесена во текот на следните 5 до 6 дена. Тој рече дека доколку хипотетички дојде до намалување на казната на Груевски под една година, каква што беше тезата на Груевски во вчерашната изјава, и во тој случај би имал право на вонреден правен лек до врховен, согласно началото привилегија на здружување. За време траењето на седницата околу 30 на граѓани се собраа да протестираат пред апелациониот суд, меѓу кои и неколку политичари. За околу половина час на Скопскиот аеродром треба да слета генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг, кој доаѓа во дводневна официјална посета на земјава со цел да даде поддршка на референдумот. Пораките што ќе ги донесе се веќе познати. Пристигнувањето на првиот човек на НАТО Јенс Столтенберг е само почеток на предреферендумската серија посети на високи гости од странство. Пораките е лесно да се предвидат, успешен референдум и забрзување на реформите. Столтенберг е човекот кој барем засега најдиректно им се обраќаше и на властите и на граѓаните. НАТО ве сака како земја полноправна членка, но затоа треба да го спроведете договорот со Грција, така што сега нашата интеграција во Северноатлантската алијанса води исклучиво преку прифаќањето на преспанскиот договор. Тоа стана сосема јасно по последниот самит на НАТО во Брисел. Once all your national procedures are completed and all NATO allies have ratified your accession, you will become the 30th member of this alliance. With a seat at our table, with an equal voice in our discussions and an equal vote in our decisions.
Покрај на политичарите, Столтенберг има што да им каже на граѓаните. Тоа секако ќе го сторат и Ангела Меркел, Себастијан Курц, Фредерика Могерини, Јоханес Хан, шпанскиот премиер Педро Санчес, Вес Мичел, кои деновиве ќе ја посетат Македонија. Но дали граѓаните воопшто знаат кои се овие луѓе кои ќе зборуваат за нашата иднина? Јен Столтенберг, дали знаете кој е? Не. Знам. Знам. Шо, овој за НАТО? Не. Дали пораките од големите политички лидери ќе влијат на тоа како ќе излезете на референдум? Нема што да влијат тие. Зошто? Затоа што немаат право да се мешаат во натрешните работи на една држава. Ништо, ништо не ме интересира. Ич, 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 ич. И не одам да ти кажам. Не. Зошто? Имам своје мислење. А нема, ја ќе се излезам и без да дојда тие. Значи не влијат? Не влијат. Сакаме да биде се најубаво, ама не сме многу по политиката. Додека странците ќе ни објаснуваат зошто треба да бидеме дел од ЕУ и НАТО, како да го сториме тоа и кои ќе бидат предобивките за нас, владата формираше комитет за интеграција на Република Македонија во НАТО, а со него ќе председава лично премиерот Заев. Александар Видиновски е на Скопскиот аеродром во исчекување на генералниот секретар на НАТО Столтенберг, ќе го вклучиме подоцна во вестиве. Лекарите и сестрите со повисоки плати. Матичните уште чекаат. Кога специјалистите ќе ги добијат ветените 100.000 денари? Тоа се крупни пари, некои 22-3 милиони евра. Верувам дека тој таргет ќе го постигнеме. Ке се отпишат само каматите или целите долгови? Што ќе биде со старите сметки? Пратениците бараат време да размислат. Прв пат по подпишувањето на преспанскиот договор се огласи медијаторот на Обединетите нации Метју Нимиц. Порачува дека чекањето на нов договор е многу ризична идеја, бидејќи не верува дека е можен во скоро време. Во меѓувреме, пред најавените протести во Грција продолжуваат партиските преписки во Грција. Гоце Герасимовски со деталите. И по 2,5 месеца од подпишувањето на договорот во Преспа, медијаторот Метју Нимиц е воздржан оптимист дека спогодбата лесно ќе помине во двете земји. Во интервју за Бирн, 79-годишниот дипломат смета дека идејата да се чека нов подобар договор е ризична. Вели поминаа 25 години, а може да поминат уште 25, зашто многумина би го загубиле интересот. На оние во вашата држава што велат ајде да почекаме, да оставиме уште неколку години, ќе имаме подобар договор во иднина, јас им велам, не знаете тогаш каде ќе биде ЕУ, дали ќе сакаат уште една членка, дали ќе сакаат тоа да биде вашата држава, не знаете каде ќе биде НАТО, не знаете што ќе се случи во Грција со смената на власта, не знаете што ќе се случи во регионот. Нимиц е свесен дека три пречки се исправени пред целосно финализирање на спогодбата. Референдумот и уставните измени во земјава и ратификацијата на договорот во грчкиот парламент. Прашање за кој лидерот на грчката опозиција Мицотаки се уверен дека сепак нема да добие зелено светло. Ке ги искористиме сите карти што ни се на располагање за да ги смениме проблематичните аспекти на спогодбата. Дадовме македонски јазик и идентитета, не добивме ништо за возврат, порачува Мицотаки во интервју за телевизија Алф. Отан акуне тој кирој Заев, кето кирој Димитров, налејете, его име Македонаш. Како се чувствуваат нашите граѓани кога господинот Заев и господинот Димитров велат, јас сум македонец и говорам македонски јазик. И на тоа никој не одговара. Ние нема да го ратификуваме договорот ниту сега, ниту во следниот парламент, доколку не се ратификува во сегашниот парламент. Нов според најавите масовен протест против договорот од Преспа веќе се подготвува за во сабота во Солун. Целта на организаторите е одблиску да му испратат порака на премиерот Ципрас, кој треба да присуствува на отворање на меѓународен саем. Дали германската канцеларка Ангела Меркел, која доаѓа во посета во сабота, ќе учествува на прославата за Денот на независноста? Владиниот портпарол Бошњаковски денеска немаше одговор, но вели дека самото совпаѓање на ова доаѓање има символика. Деталите од Ивана Стојановска. Ќе го прославили Денот на македонската независност и германската канцеларка Ангела Меркел. Планирано е на Скопскиот аеродром да слета точно на 27 годишнината од 8 септември. Ден пред големиот македонски празник, на гости ќе дојде и австрискиот канцелар Себастијан Курц.
Од владата не откриваат дали ќе го поканат првиот човек на владата на Австрија да остане на концертот на Македонската филхармонија, Тијана Дапчевик, Тамара Тодевска и другите познати уметници кои ќе пеат на забавата пред платото на владата. Посетите се билатерални, меѓутоа самото совпадење со денот на независноста на посетата на канцеларката Меркел укажува на доволна символика на важноста на незината посета. Тоа што можам да го кажам во моментов е дека агендата за посетата на германската канцеларка допрва се утврдува. Прославата која ќе започне во 18 часот ќе се одвива под мотото Заедно одиме напред. Свое обраќање ќе има и премиерот Зоран Заев. Почнуваме од 18 часот со програма за најмладите, се разбира. Петко, 5 плюс бенд, ќе одржи концерт за нив. Понатаму се продолжува со Македонската филхармонија, која заедно со Тамара и Тијана ќе ги изведат македонските Евергрини. Потоа продолжува Еминджијан. По овие настапи следуваат познатите македонски диджеј Феки Фарис и Огнен Узуновски. Од владата за сега не откриваат кој се ќе биде присутен на прославата. Единствено велат дека влезот е слободен и можат да присуствуваат сите граѓани. А како што веќе најавивме, за неколку минути се очекува да слета на Скопскиот аеродром амбасадор, генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг. Таму е Александар Видиновски. Александар, каква ќе биде агендата на Столтенберг? Па нормално сега превентиваме среќен дочек овдека на аеродромот Петровец. Тука веќе е поставена и градата на армијата на Македонија. Таа како што кажа, за околу 30 на минути треба Столтенберг овдека да слета. Официјалниот дел од програмата сепак започнува утре од 8 часот и 30 минути наутро со средба со шефот на државата Ѓорги Иванов, потоа ќе има Столтенберг средба со лидерот на опозицијата Христијан Минсковски, а потоа во клубот на пратениците и она официјална средба со премиерот Зоран Заев, по кој што ќе има и официјални изјави. Од преслужбата на владата денеска ни кажа дека ова не е единствената агенда или не се единствените активности што ќе бидат за Столтенберг. Те утре предвидено да го посети скопското село Стајковци, симболично еве, одбрано имаќи во предвид дека во поплавите пред 2 години токму НАТО алијансата со својата механизација му помогна на локалното население и предпоставувам дека на тој начин ќе сака символично да се значи дека Македонија кој ќе биде дел од НАТО алијансата, ако биде во иднина, нели оваа структура ќе има што многу да ѝ понуди на Република Македонија. Оттаму Столтенберг ќе отиде во касарната и Ленден да види една показна вежба, нели на полкот за специјални операции, популарните волци, дел од најелитната единица на македонската армија. Меѓутоа, ова посета на Столтенберг е само вовет на една серија средби кои што ќе ги има во Македонија наредните денови од навистина високи политичари. Тие секако тука доаѓаат да го охрабрат референдумот и да кажат на македонските градини и на македонските политичари дека ова е една голема, како што велат, историска шанса за земјава конечно да стане преку договорот со Грција дел на НАТО алијансата и да го започне процесот за интегрирање во Европската унија. Имаме прилог на оваа тема, предлагам да го погледнеме. Пристигнувањето на првиот човек на НАТО Јенс Столтенберг е само почеток на предреферендумската серија посети на високи гости од странство. Пораките е лесно да се предвидат успешен референдум и забрзување на реформите. Столтенберг е човекот кој барем засега најдиректно им се обраќаше и на властите и на граѓаните. НАТО ве сака како земја полноправна членка, но затоа треба да го спроведете договорот со Грција, така што сега нашата интеграција во Северноатлантската алијанса води исклучиво преку прифаќањето на преспанскиот договор. Тоа стана сосема јасно по последниот самит на НАТО во Брисел. Once all your national procedures are completed and all NATO allies have ratified your accession, you will become the 30th member of this alliance. With a seat at our table, with an equal voice in our discussions and an equal vote in our decisions. Покрај на политичарите, Столтенберг ќе има што да им каже на граѓаните. Тоа секако ќе го сторат и Ангела Меркел, Себастијан Курц, Фредерика Могерини, Јоханес Хан, шпанскиот премиер Педро Санчес, Вес Мичел, кои деновиве ќе ја посетат Македонија. Но дали граѓаните воопшто знаат кои се овие луѓе кои ќе зборуваат за нашата иднина? Јенс Столтенберг, дали знаете кој е? Не. Знам. Знам. Шо, овој за НАТО? Не. Дали пораките од големите политички лидери ќе влијат на тоа како ќе излезете на референдум? Нема што да влијаат тие. Зошто? Затоа што немаат право да се мешаат во натрешните работи на една држава. Ништо, ништо не ме интересира. Ич, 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 ич. И не одам да ти кажам. Не. Зошто? Имам своје мислење. А нема, ја ќе се излезам без да дојдат тие. На
значи не влијае? Не влијае, не. Сакаме да биде се најубаво, ама не сме многу по политиката. Додека странците ќе ни објаснуваат зошто треба да бидеме дел од ЕУ и НАТО, како да го сториме тоа и кои ќе бидат предобивките за нас, владата формираше комитет за интеграција на Република Македонија во НАТО, а со него ќе председава лично премиерот Заев. Тања, како што кажав, за околу 20 минути треба да пристигне Столтенберг овдека на аеродромот во Скопје, може да биде позади мене, веќе е бината за свечениот прием на високиот гостин. Веќе е поставена аеродромот и автопатот кој што води до аеродромот, има прилика да видам министериот град, има значително поголем број на полицајци што може би е разбирливо и мекео предвид за како висок гостин доаѓа вечерва во нашиот главен град. Александар Видиновски од Скопскиот аеродром, ти благодарам, Александар. Македонија добива силна, директна и отворена поддршка од двата најголеми и најзначајни светски сојузи, Европската Унија и НАТО, изјави денеска пратеникот на СДСМ Костадин Костадинов и повик да се излезе и да се гласа за на референдумот. Поддршката е директна, отворена и недвосмислена и доаѓа лично од светските лидери. Во таа насока се и посетите на генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг, канцеларот на Австрија Себастијан Курц, канцеларката на Германија Ангела Меркел, кои ќе се случат во период од само неколку денови. Целиот демократски свет подава рака и искрено посакува Македонија да стане дел од Европската Унија и НАТО. Да не дозволиме да ја пропуштиме оваа историска шанса, да ја обезбедиме и днината во Европската Унија и НАТО и да го зајакнеме и заштитиме нашиот македонски идентитет. Поддршката од демократскиот свет е јасна и отворена, но мора и сите ние активно да се вклучиме во процесот што не води кон ЕУ и НАТО. ВМРО-ДПМН се уште нема став за референдумот, но продолжува да го критикува референдумското прашање и договорот со Грција. Дрски, безобразни и бесрамни се лагите дека е зачуван и зајакнат македонскиот идентитет. Тоа е лага, исто како зборовите на Заев, дека нема да дозволи промена на Уставот. Дрски и безобразни се поделбите на народот на проевропски и антиевропски. Тоа е лажна поделба, исто како што е лажен секој изустен збор на Зоран Заев. Ова не е референдум за Македонија во Европската Унија или НАТО. Ова е референдум за Северна Македонија, распишан според целосно погубен договор со кој се бриша Македонија, се бриша македонскиот народ, се бриша македонската историја, македонската посебност, традиција, култура. Во кампања тргнува кампусот за бојкот, предводен од Јанко Бачев. Кон движењето Македонија бојкотира, денеска се приклучија и повеќе здруженија на иселениците. Михајло Видимлиски го следеше настанот. Околу 60 на невладени организации од земјава и диаспората под мотото Македонија бојкотира, влегуваат во кампања против референдумот. Од сабота како што вилат ќе влезат во секое село и град во земјава, со цел да ги убедат граѓаните дека договорот земјето со Грција е штетен. Сите сплотено 99,9% можам да гарантирам тога дека се за да не се излегува на референдум, да се бојкотира и да нема промена на нашето свето македонско име Македонија. Македонскиот народ нема да учествува во вакво едно безпрезидентен обид за самоуништување на еден народ во светот. Според дел од представниците на организациите, на Македонија не е местото во Европската Унија. Велат штетите ги трпат граѓаните. Обединете се, бойкотирајте го. Не значи бойкот дека ја бойкотирам државата, го бойкотирам прашањето референдумско. Ги бойкотирам тие кои што ја силат Македонија во некој води, каде што утре за утре ќе нема ни нашата Академија на науки, ни нашето собрание, ќе викаме републичко. Северна Македонија цело време ќе употребуваме. Европска Унија, ако е убава Европска Унија, што не ти даде Ангела Меркел да ги убеди британците да останат во Европска Унија? Ти излегува од Европска Унија. Зошто излегува Британија? Зошто им било многу убаво или не им чинило? А нас не викат, не пикат. Сушност, барат пазар да биде ми ефтина работа рака. Тие се против договорот кој според нив е неважечки, бидејќи е подпишан без поддршка на председателот на државата. Сметаа дека ќе имаат масовна поддршка од граѓаните и на 30 септември, како што велат,
ќе се случи бойкот. Говорот на омраза зазема се поголем замав во општеството, особено во пресрет на референдумот, па затоа необходни се итни мерки. За ова се согласија и министерот за внатрешни Спасовски и представниците на граѓанскиот сектор, со кои потпишаа меморандум за заедничка борба. Јован Ѓорговски. Министерството за внатрешни работи ќе се бори против насилниот екстремизам и говорот на омраза во пресред на референдумот за името. Министерот Спасовски со дел од невладините потпиша меморандум за соработка за, како што кажа, глобалниот проблем со кој се соочуваме. Спасовски истакна дека потребна е широка општествена акција за превенција на говорот на омраза и кревање на јавната свест. Јас очекувам дека и јавното обвинителство и другите институции кои што се задолжени ќе треба да преземат конкретни чекори во спречувањето на веќе настанати последици, би рекол, одговорот за омраза. Меѓутоа, многу поважно е како да делуваме превентивно, како да ја подигнеме јавната свест. Говорот на омраза и неговото превенирање главна тема денески во Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Директорот на Агенцијата Зоран Трајчевски, кој денеска се сретна со неговиот хрватски колега Јосип Поповац, истакна дека иако говорот со омраза во медиумите е помалку присутен, сепак е горлив проблем за кој мора да се најде решение. За ова дело во Хрватска се издава привремена забрана за емитување на програми. Бараме решение како таа состојба да биде надминат, односно како Агенцијата за медиуми во Македонија да добие поголеми надлежности во делот на санкционирање и спречување на ширење на говор на омраза. Закон о електронички медиима сада е у припреми израда новог закона о електронички медиима, доста е ригорозно одреден говор мржње, но оно што е у ствари проблем био и код регулатора и код медија, а тоа е како дистанцират говор мржње од говора из мржње. За говорот на омраза во земјава се уште нема ефективна пресуда. Основното јавно обвинителство Прилеп неодамна покрена и постапка против неколку лица за говорот на омраза упатен за време на прославата за 2 август на Мечкин камен. Упатен кон владината и кон собраниската делегација, како и кон дипломатскиот кор во Македонија, кои присуствуваа на одбележувањето на Илинден во Крушево. А референдумот ќе биде во фокусот и на вечерашната емисија Самовистина, денеска со Елизабета Галевска. Бети, кои се твоите гости? Да, за договорот со Грција, предстојниот референдум, очекувањето што може да се очекува во следниот период. Вечерва дебатираме со Сутир Костов и Исмет Рамадани. Почитувани, следите не и во ова издание на Самовистина. Ти благодарам, веднаш по вестиве, гледајте Самовистина. Дали граѓаните што имаат стари долгови за сметки ќе се спасат од нив? Власти и опозицијата во собранието се договорија да го одложат сегашното решение за да има време да ги разгледаат предлозите на граѓанските активисти пред да одлучуваат. Повеќе од Игор Манасиевски. Пратениците од власта и опозицијата заедно застанаат за законските измени со кои ќе им се отпишуваат каматите на долговите на граѓаните. На денешната Собраниска комисија за финансирање и буџет се договорија да си дадат време до наредната средба за да се доработат амандманите за измените. Предложените амандмани за кои денеска требаше да се расправа ќе се допрецизираат до следната комисиска седница за да се разгледаат и вградат што повеќе од сугестиите на невладините организации во однос на ослободување на граѓаните од така нареченото модерно должничко робство на застарени сметки, камати на тие сметки и дополнителни огромни трошоци за извршители, адвокати и нотари. Ние од јавната расправа со невладините организации прифативме да се прошире кругот на комунални дејности, односно услуги од комунални дејности, и вградивме дека ослободување од камата ќе важи и за радиодифузната такса, што е многу значајно прашање. Има голем број на граѓани, должници по овој основ. Според предлагачите, една од измените која е значајна за граѓаните ќе се однесува на тоа да се признае само една четвртина од долговите кои се кон нотарите, адвокатите и извршителите, како и отпишување на каматите. Граѓанските организации уште еднаш укажа дека не само каматите, туку треба да се донесе ново законско решение со кое ќе се ослободат граѓаните од заостанати долгови кои во некои случаи се провлекуваат и со децени.
Ги кажавме кои се на нашите забелешки во однос на законот што го имаат подпишано и предложено пратениците за отпис на камати. Тој закон, верувате, не им застанува на пат на извршителите, напротив, им дава ветер во грб за да почнат да реализираат сметки кои што се застарени, тврдиме. Тие сметки треба народно кажано да завршат во корпа. Според грубите проценки на невладините и на пратениците, измените од ова законско решение го чекат над 85.000 семејства. Заради важноста овие законски измени, пратениците планираат да ги донесат во текот на октомври, штом ќе почне со работа повторно собранието. Владата и Синдикатот на здравство подпишаа спогодба за утврдување на најниската плата со пресметаното зголемување од 5%. Премиерот Заев уверува дека трендот ќе продолжи, се додека не се постигне ветената плата за специјалистите од 100.000 денари. Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. Докторската фила се уште во очекување дека ветувањето од сегашната влада за плата од 100.000 денари ќе биде реалност во Македонија. Премиерот Зоран Заев посочи дека со зголемувањето на основицата, со септемвриското зголемувањето на платата за 5%, специјалистите ќе добиваат до 53.000 денари плата, а ветените 100.000 денари ќе бидат реалност. Нашиот таргет е 100.000 денари, тоа се крупни пари, некои 22-3 милиони евра. Верувам дека тој таргет ќе го постигнеме. Впрочем, сум убеден дека ќе го потврдим, дека ќе го постигнеме. Моја желба е од 1 јануари да биде постигната. Ако успееме тоа да го направиме, би бил многу среќен. Ако не, согласно перформансите и парите кои што ги имаме во буџетот на располагање, го правиме првиот чекор веројатно до 80.000 денари и веднаш на второ полугодие да стигнеме до 100.000 денари, но честно ќе зборуваме транспарентно пред граѓаните. Денеска во владата се потпиша спогодба за утврдување на најниската плата од страна на министерот Венко Филипче и председателот на самостојниот синдикат за здравство Љубиша Карамфиловски. Со ова зголемување се опфаќа и останатиот медицински персонал. Со зголемување на основицата за пресметување на плата за вработените во јавните здравствени установи од 12.654 денари на 13.286 денари. Зголемувањето ќе започне да се применува со исплатата на септемвриската плата и тоа значи реализација на уште една точка од програмата за работа на владата на Република Македонија. Тука би сакал да укажам дека пакетот потребни дополнителни буџетски средства за зголемување на износот на најниската плата за сите 19.123 вработени во јавните здравствени установи во Република Македонија изнесува 469.935.384 денари на годишно ниво. Се надевам дека и понатаму активностите и на синдикатот, а се надевам и на Министерството за здравство и владата, ќе бидат во насока на достоинствената работа на вработените во здравството, бидејќи тоа е предуслов за заздравувањето на здравството. Министерот Филипче посочи дека ќе се разгледаат и платите и едното нивно зголемување и кај матичните лекари. Не се планира ребаланс на буџетот, категоричен е министерот за финансиите Евдовски и покрај потфрлањето на расходната страна. Уверува дека сите макроекономски индикатори се одлични и се движат во позитивна насока, повеќе од Катерина Капковска. Нема да има ребаланс на буџетот, категоричен е првиот финансиер Тевдовски. Иако премиерот на првиот училишен ден, објаснувајќи како ќе се решаваат долговите на општините, најави ребаланс за следниот месец. За Тевдовски ликвидноста во државната каса е одлична и нема потреба од прекројување, но сепак анализи се прават и доколку има потреба, би можело да има корекции. Ликвидноста на буџетот е одлична. Ние веројатно за прв пат после многу години имаме одлична ликвидност на буџетот, можеме да реализираме се, не постои ништо што чека повеќе од, значи не постои ништо што чека во трезорот на Министерството за финанси. Од тој аспект немаме потреба да правиме ребаланс. Секако ние постојано правиме анализи и ако сметаме дека треба да се направат некои корекции, тогаш ќе излеземе и ќе соопштиме. Верувам дека со ребалансот во октомври сите овие средства ќе бидат алоцирани за да трајно се реши проблемот, а до тогаш Министерството за финансии, Министерството за образование, јас како премиер заедно со градоначалниците сме вклучени да ги подмируваме трошоците, односно долговите кои што се накалемени на самите училишта.
Во однос на економскиот раст, пак Тивдовски не сакаше да прогнозира, статистиките ги остави на ДЗС. Вчера пак Зајев најави дека очекува вториот квартал да заврши со раст од 2,5 до 4%. Инаку во финансии 6 општини потпишаа договори во висина од околу 5 милиони евра преку проектот за подобрување на општински услуги, финансиран од Светска банка. Ке се реализираат 8 проекти. Освен ова, Тивдовски најави дека следниот период од Светска банка ќе бидат обезбедени 70 милиони евра за изградба и реконструкција на локални патишта. Наспроти до сегашните најави, корекцијата на границите и заедницата на општините со мнозинско српско население нема да се најдат на дневен ред на состанокот во петок, на 7 септември, меѓу претседателите на Косово и Србија Хашим Тачи и Александар Вучич, пишува во денешното издание Весникот Зери. Извори од кабинетот на Тачи за Весникот изјавиле дека на задутрешната средба во Брисел ке се расправа за модалитетите за постигнување конечен договор со Србија. Косовскиот претседател неколку недели наназад упорно најавува и покрај противењето на сите релевантни политички фактори во земјата и на главните меѓународни фактори, дека на состанокот на 7 септември во Брисел ќе ја представи идејата за корекција на границата со Србија, која подразбира припојување на Прешевската долина кон Косово. Идејата за размена на територии меѓу Косово и Србија е поддржана и од официјален Белград, кој смета дека за постигнување конечно решение за споровите меѓу двете земји потребно е, како што тоа го нарекува Вучич, разграничување со Косово. Двајца руски државјани се обвинети за труењето на поранешниот руски шпион Сергеј Скрипал и неговата ќерка Јулија. Има доволно докази за покренување обвинение против Александар Петров и Руслан Боширов од Русија, дека се виновни за труењето на Скрипал, соопштија британските власти. Поранешниот двоен руски шпион Сергеј Скрипал и неговата ќерка на 4 март беа отруени, а првите контакти со нервниот агенс Новичок го имале во својот дом во Велика Британија, соопшти тогаш британската полиција. Експертите утврдиле дека најголема концентрација на нервниот отров имало на влезната врата во нивната куќа во Салисбури. Траги од нервниот отров биле пронајдени и на други места каде што истражувачите работеле, но со послаба концентрација од она што била пронајдена во домот на Скрипал, посочи тогаш британската полиција. Најмалку 10 луѓе загинаа во налетот на тајфунот Джеби, најлошото невреме што ја погоди Јапонија во последните 25 години. Джеби удри во западниот дел на земјата, а не ги одмине и големите градови, како Осака и Кјото. Запре возови, бродови и преку 800 летови. Според владата, најмалку 300 луѓе се повредени во невремето, а на 1.200.000 луѓе им е советувано да бидат евакуирани. Тајфуните се редовна појава во Јапонија во овој период од годината, меѓутоа дожд овите ретко предизвикуваат големи штети. Джеби уследи по летото со екстремно време за земјата. Повторно одиме на Скопскиот аеродром. Туку што слета генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг. Таму е Александар Видиновски. Александар, повели.
Ова што гледате позади мене е авионот на белгиските воздушни сили. Со него пред околу 2-3 минути слета генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг, кој што ќе има дводневна официјална посета во Македонија. Секој момент очекуваме да се појави Столтенберг со неговата делегација. Како што кажав, тој денеска и утре ќе биде во официјална посета на земјава, символична посета пред клучниот референдум за договорот со Грција, со тоа и за интеграцијата на Македонија во Европската Унија и НАТО. Во вклучувањето во вестите во 18 часот веќе повторив, додека не излезе генералниот секретар на брзинка, брзо само ќе ја соопштам агендата за утре. Значи Столтенберг утре првото утринско кафе ќе го испие со претседателот на државата во 8:30, потоа оди на средба со лидерот на ВМРО ДПМН, неголемата опозицијска партија Христијан Мицовски, а потоа има агенда да го посети скопското село Стајковци, кастарната Илинден, каде што ќе му биде изведен една покажна вежба на полкот за специјални операции, пошто во клубот на претениците ќе има средба со премиерот Зоран Заев и со владината делегација. Потоа е официјалната пресконференција на која што ќе биде соопштено што и како разговарал генералниот секретар на НАТО со македонскиот политички врв. Веќе кажа, со оваа посета практично започнува она низа на странски гости кои што по текот на ова иминатата недела ќе треба да ја посетат земјава. Тоа секако е голем сигнал за тоа колку е важен референдумот и договорот со Грција за регион, не само за Македонија, туку и за регионот. Токму затоа овие високи политичари ќе ги споменам уште еднаш, доаѓа за прв пат во Македонија германската канцеларка Ангела Меркел. Тоа е дефинитивно највисок политичар, барем што се однесува од Германија, кој што изминативе 20 години доаѓа во Македонија. 99-та година во екот на косовската криза во регионот беше само тогашниот канцелар Герхард Шредер. Тој секако беше тука, имајќи предвид дека Македонија се соочуваше со голема бегалска криза, 450.000 косовски граѓани бегаа од тогашната војна во Косово, беше навистина криза, да речам, во срцето на Европа, и поради тоа дојде Герхард Шредер во Македонија. Беше загрозена безбедноста на целиот регион. Според проценките на германските политичари, Македонија повторно се наоѓа во интересот, во центарот на интересот на големите европски светски сили. Така се протолкува и посетата на Меркел, меѓутоа таа доаѓа на денот на независност 8 септември, значи сабота, еден ден претходно доаѓа и Себастијан Курц, како што кажав, само што след авионот на генералниот секретар на НАТО овдека на аеродромот Скопје. Ти благодарам, Александар Видиновски. Секако повеќе детали од причекот на генералниот секретар на НАТО Столтенберг ќе имаме во вестите во 22 часот. Вчера на 79 годишна возраст се упокои госпоѓа Нада Стојменова. Особено важна личност за нашата телевизија. На самите почетоци на Канал 5 беше меѓу основачите и даде значителен придонес во развојот и напредокот на телевизијата. А цели 26 години беше и директор и главен двигател на штедилницата МакБС. Еве го нашето последно збогување со неа, во кое пред се ќе се осврнеме на незините совети до нас, но и на хуманитарната дејност, по која вечно ќе остане запаметена. Вчера на 79 годишна возраст се упокои госпоѓа Нада Стојменова, еден од основачите на Канал 5 телевизија со значителен придонес за развојот и напредокот на телевизијата. Цели 26 години беше директор и главен двигател на штедилницата МакБС. Но меѓународот ќе остане запаметена и како истакнат хуманист и борец за подобар живот на ранливите категории граѓани во нашата земја. Иако никогаш не се експонираше јавно, госпоѓа Нада беше иницијатор и учесник во речиси сите хуманитарни акции на Сдруженијата на жени во Македонија. Со своето хуманитарно Сдружение Нада, најмногу се залагаше да ги помогне младите деца таленти кои немаа финансиска можност за усовршување на своите знаења и таленти. Благодарение на Сдружението Нада, голем број талентирани деца од Македонија успеа да учествуваат на меѓународни надпревари и гордо да ја представуваат нашата земја, освојувајќи меѓународни награди и признанија. Нам, како екипа која што имаше привилегија и лично да ја познава, госпоѓа Нада ќе ни остане во сеќавање како позитивна и храбра личност која никогаш не се предаваше пред проблемите и предизвиците на животот. Незиниот стремеж да се трудиме да бидеме подобри и да бидеме професионалци докрај, дури и кога тоа изгледаше тешко и невозможно,
ќе остане како аманет што искрено ќе се потрудиме да го исполниме. Незините посмртни останки ќе бидат изложени утре, четврток, 6.9.2018 во 14 часот во капелата на градските гробишта Бутел, а погребот е во 15 часот. Нека почива во мир. Следните вести се во 22 часот.